Еколошка акција во клонот Росица на детската градинка Вера Циревиди трена. Оградата во градинката во Ново Село добива нов лик, а се реализираат и низа еколошки активности. Изминатиот период во клонот Росица во Ново Село имаме повеќе градежни активности. Променети се санитарните јазли во градинката, променета е канализационата мрежа во дворот на градинката и основното училиште Ванчо Браке. Поставени се игровни реквизити кои што се донација од општината. Денес по барање на граѓаните, значи, имаме активност поправка на оградата во дворот на градинката, нејзино фарбање, кастрење на живата ограда и чистење на дворот. Сакам да истакнам дека со добрата соработка на општина Штип и Одделението за образование, сите оние барања кои што стигнуваат до нив ги процесуираат до нас, а кои што се однесуваат на нашата градинка ги процесуираат до нас и со заеднички сили ги решаваме истите. Одделението за образование на општина Штип и во наредниот период ќе реализира низа еколошки активности во градинките и во училиштата. Општина Штип во изминатиот период, а и во наредниот период, периодот кој што следи, во соработка со детските градинки и основните училишта, односно училиштата кои што се на подрачјето на општина Штип, ќе организира, согледувајќи ги потребите на училиштата и на градинките, ќе организира најразлични еколошки активности. Исто така, во детските градинки во наредниот период ќе се реализираат и еко-акции за чистење на дворовите и непосредното животно опкружување.